Колку се проџрни секојдневните изјави за зголемени пензии и плати, за зголемена куповна моќ на граѓаните, за подобар живот и слично од страна на власта, зборуваат и анкетите на граѓаните кои изјавуваат дека кашкавалот, на пример, е луксуз, месото застапено еднаш до два пати месечно, јогуртот го разредуваат со вода, а се прескокнуваат денови и при купување лубеници, дињи и друг вид на овошје. Преживувањето е сведено на основните намирници, а тоа значи најважно е да се има леб, зејтин и јајца. За каква зголемена куповна моќ се зборува кога килограм овчи кашкавал достигна цена од 900 денари, мешаниот 700, а кравиот 600 денари. Дури и сирење веќе тешко се наоѓа за 500 денари за килограм. Поради тоа сѐ повеќе прехрамбени артикли се набавуваат на грамови, колку да се стави нешто во уста. Иако сега може да се преживее и така и така, стравувањата се дека наесен и зимовска животот ќе биде значително потежок и поскап. Во таа насока одат и најавите за нови поскапувања на речиси сите прехрамбени артикли, на енергенците и на сите давачки поврзани со одржувањето на едно семејство. За таква ситуација повеќе не се сигурни ниту оние што земаат помеѓу минималната и просечната плата, ниту пак пензионерите со пензии по 20.000 денари.